Улицата што ги поврзува градскиот парк, градскиот стадион и кејот на реката Вардар, ќе го носи името улица Столтенбергова, во чест на норвешкиот дипломат Торвалд Столтенберг, во знак на благодарност од град Скопје и од скопјани за несебичната негова помош по катастрофалниот скопски земјотрес од 1963 година, кога беше изградена детската болница во Козле, што е донација на кралствата Норвешка и Шведска. Изградбата на норвешките бараки во Тавталиџе, како и координацијата на помошта на Норвешкиот Црвен крст што пристигнала во првите денови по земјотресот. Ова беше соопштено на денешната свеченост по овој повод, а на која присуствуваа градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов и генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Генералниот секретар Столтенберг се заблагодари на градоначалникот Шилегов за оваа иницијатива и искажа задоволство што Скопје и неговите жители ги паметат напорите на неговиот татко во обновата на постземјотресно Скопје.